Матични лекари во селата речиси да нема. Жителите од руралните краишта патуваат во најблиската општина за преглед. Но како што одат работите, тие наскоро ќе станат редкост. Најкарактеристично и можеби најкритично е на истокот. 8 ординации во овој регион наскоро ќе престанат да работат. Причина е што не можат да најдат медицински сестри, кои се необходни за да се оформи тим заедно со лекар, за да постои ординацијата. Стравуваат дека Фондот за здравство поради тоа ќе им го прекине договорот. Амбулантата во Виничкото село Пеклани 3 години е празна. Жителите раскажуваат за докторката Јадранка, која, освен што ги прегледувала, на болните им носела и лекови, ако немало кој да им купи. Одела дома да им стави инекција и инфузија на изнемоштените. Сега за сето ова мора да одат во градот. Патуваме до Виница, имаме стари луѓе тука изнемоштени, што мора да ги носиме со коли. Некои имат кола, некои немат. Молат се на такси, доваѓа, такси ти взимам по 300-400 динара. Уеден правец и другиот правец, 800 динара денеска за такси само дават. Е 70 годишната Ленка од село Пеклани ја затекнавме на преглед во Виница. Дали у месецот или два пати или три пати мораме да дојдеме по лекарства. Само по лекарства. Тука. А иначе ако имаш потреба, можеш и секој ден да доодиш. Редовен превоз нема. Сабајали има за работниците у 6 и у 7 има за тие основните ученици. Денеска цал ден немаме до 2 сата. Само 2 сата треба да имаме. Со истиот проблем како Ленка ќе се соочат и жителите на подплачковичкото село Блатец, но и на Виница и на Радовиш. Прашање на ден е кога некои амбуланти ќе престанат да работат, бидејќи немаат медицински сестри. Според договорот со Фондот за здравство, ординацијата мора да има тим од лекар и медицинска сестра. И ако не вработат сестра во рок од 60 дена, фондот престанува да им исплаќа капитација. Докторката Виолета Петковска во 2018 година прва се соочила со овој проблем. Тогаш докторите се обединиле и го кренаа гласот и рокот за составување на тим лекар-сестра од 35 дена бил продолжен на 2 месеца. По 6 години таа е исправена пред ист предизвик. Во Агенцијата за вработување нема баратели на работа, тај профил, и да има тоа се пасивни баратели. Значи, месака да моментално да тргнат на работа, а ние во договорот со фондот имаме подпишано дека морате да имате тим формирано, значи мора да работите со медицинска сестра. Е сега тоа се случува, беше во ред. Иако немаше медицински сестри последните години, од 2007 веќе 17 години сме матични, иако немаше медицински сестри, сепак немаше одлив на кадар. Сега има и не можеме да се снајдеме. Поради малиот број пациенти во иселените предели, овие матични лекари можат да исплатат едва минимална плата, поради што нема ниту интерес за вработување. Пред пандемијата матичните лекари во Виница вработувале медицински сестри од Берово, од Кочани, но поради укинување на превозот, сега нема никако да патуваат. И додека докторката Виолета се бори со времето за да успее да ја задржи ординацијата, бидејќи на почетокот на ноември истекува рокот. Неколку лекари од Радовиш, како и лекарот од Блатец, веќе работат надвор од рокот. И вие си работите, ама без пари. Си работите и без пари. Еве, додека може да функционирате со печат, ни треба помош. Ни треба помош. Значи, мој термин треба да го користиме електронски да се повикува. Оздруженијето на приватни лекари во неколку наврати побарале решение од Министерството и од Фондот за здравство. Мислам дека е многу сериозна ситуацијата, бидејќи сега го имаат овој проблем овие 8 ординации, утре ќе го имаат други 8 ординации, малите места постепено умираат. Затоа замолувам до здравствените власти, апелирам до Министерот подитно да се најде решение и од страна на Управниот одбор на Фондот да се донесе, ако има негативен оглас на биро, да не може да се најде медицинска сестра, не смее нели фирмата да се угаси. Заради тоа што постоењето на овие ординации се вистинско богатство за тој народ, тие требаат во тие мали места. Освен јавен апел и само праша и побара одговор од Фондот за здравство. Се работи на измени кои ќе ја земат реалноста предвид и истите би требало да бидат донесени до крајот на годината. Во меѓувреме постои посветеност да се овозможи работа на приватните лекари во општините каде нема невработени медицински сестри. Измена на начин на финансирање на приватните лекари капитација бара одреден период на консултација и на сите засегнати чинители. Една третина од ординациите се на рап на екзистенција. Капитацијата им се исплаќа со задоцнување.
Последната исплата им била за јули. Ние многу долго бараме како здружение, исто како судиите. Ако имаат, нели, загарантирани плати судија, нели, и која висина на плата ја добива, не гледам зошто доктор со 6 години факултет, со континуирани едукации, со специализации, кои што има огромен број специјалисти по семејна медицина, педијатри, по школска, по трудова, кои што работат како примарни, нели, доктори, едноставно да се воведе закон за плати, нели, во оваа лекарска фела. Дека матичните лекари не биле високо на агендата на ниту една од досегашните влади, покажува висината на капитацијскиот бот. Само изминативе 10 години, од 2013 до 2023, парите во Фондовската каса за здравство се зголемени двојно, од 354 милиони евра на 694 милиони евра, а за повеќе од две децени бодот се качил за 30 денари. Во 2001 бил 45 денари, во 2024 година 75 денари. Годинава добивме нова влада, матичните лекари добија нови ветувања. До година за нив има повеќе пари, но и повеќе обврски.